Едногласно беше усвоен извештајот на Советот на јавни обвинители. Истиот е усвоен и чекаме од претседателот на Собранието, господинот Талат Џафери, да ја свика пленарната седница на која немаме дилеми дека сите пратеници и таму едногласно ќе гласаат по извештајот кој што, односно заклучокот кој што беше усвоен во Комисијата за избор и именувања. Можам да кажам дека и ние како политичка партија жалиме што седницата не беше отворена, но мораше да се почитува барањето на Советот на јавни обвинители дека извештајот нивен е класифициран. И секако мислам дека не треба да бидете загрижени дека таму не знам што имало во извештајот, што за јавноста не знае. Се надеваме дека многу брзо и целосната истрага ќе заврши и ќе почне судски процес со кој што виновниците за овој случај ќе си одговараат до крај и голем број од шпекулациите, односно маглата од шпекулации која што беше изнесена во јавноста целиов овој период, ќе биде расчистена. Како коментирате тоа што вашите сопартици се повикани на распит токму за овој случај? Тоа е дел од процедурата, дел од истрагата, така проценил обвинителот. Секој кој што ќе биде повикан, ќе биде одзван и ќе иде, ќе даде исказ во обвинителство, а ќе дозволиме истрагата да покаже дали некој е вмешан или не во случајот.